Читани представници на медиумите, во 2014 година Европскиот здравствен потрошувачки индекс, кој се смета за најрелевантен показател за функционирањето на здравствениот систем во Европа, Република Македонија ја рангираше како 16-ти по квалитет здравствен систем во Европа. За само една година македонското здравство оствари напредок од 11 места, што се смета за најголем напредок од како постои ова европско рангирање. Тоа значи, од 27 место, Македонија е рангирана на 16-то место во 2014 година. Станува збор за рангирање, кое што е кредибилно со Европската комисија и на чие представување на годишните резултати представува и Еврокомесарот за здравствена во Европската унија. Пред да презентирам што е направено во изминатиот период, пред да го презентирам делот од отчетот за здравството, не можам а да не потенцирам дека нема здравствен систем во светот, што е ослободен од проблеми и предизвици. Не постои идеално здравство. Во тој контекст сакам да истакнам дека сум свесен и знам дека и македонскиот здравствен систем не е идеален. Има проблеми и има предизвици. Никогаш и никој од ВМРО-ДПМН не ветил дека ќе ги решиме сите проблеми во здравството. Но сме ветиле дека посветено ќе работиме и ќе се трудиме да решиме што е можно повеќе проблеми, особено оние кои што сме ги ветиле во програмата. Иако сме на половина од мандатот што ни го дадоа граѓаните во 2014 година, од вкупно 79 проекти кои што сме ги ветиле на граѓаните, имаме реализирано комплет 41 проект и започнато или во тек на реализација 29 проекти. Односно, 52% е процентот на реализација ако се земат во предвид само целосно реализираните. А ако се земат во предвид и реализираните и оние што се започнати, процентот на реализација или на проекти во тек е 88,6%. Дозволете денеска се осврнам на неколку капитални проекти од областта на здравството, содржани во ова обемно издание, во отчетот, кој што е насловен како отчетно, проекти и мерки и дела за граѓаните државата. Ова е разликата. После 40 години, залагање и изборување од многу министри и влади, после повеќе неуспешни обиди на нашите политички предходници, владата на ВМРО-ДПМН и коалицијата, ја основа првата државна кардиохирургија во Македонија. Витален проект во македонското здравство. Клиниката е опремена со најсовремена опрема, со која може да се вршат сите типови на кардиохирушки процедури. А неодамна на оваа клиника покрај кардиохирушки се работат и васкуларни процедури. До сега се изведени околу 230 операции. Иако не ја ветивме, ја поставивме и почна успешно да функционира детската кардиохирургија. Интервенциите се вршат со доктори, најреномирани доктори од Соединетите Американски држави, кои повеќе пати годишно ја посетуваат Република Македонија и детската хирургија. Децата и бебињата се третирани според врвните светски стандарди во оваа област и што е најважно, услугата добиваат поблиску до местото на живење. Значењето на овој проект е во бенефитот кој го чувствуваат најмладите, нивните родители и семејства. Од 2006 година до сега се инвестирани околу 200 милиони евра за капитални инвестиции во здравството, односно набавка на нова медицинска опрема и изградба и реконструкција на здравствени и установи. А само во овој момент, во тек на инвестиции, се вкупно во вредност од 42 милиони евра. Го изградивме објектот на 5 центарот, најсложен здравствен објект изграден во историјата на Република Македонија, за кој е обезбедена најсовремена опрема. Овој капитален објект чини некаде околу 1 милиарда денари. 5 центарот ќе овозможи примена на најсовремени методи за рано диагностицирање на болести, нивно лекување, следење, како и следење на успешноста на терапијата. Македонија е една од земјите, Македонија е единствена земја која што има ваков центар на вакво ниво од Истанбул до Виена. Изградивме комплетно нов објект на детската болница Козле. Објектот е изграден од темел според најновите светски стандарди во оваа област. Детската болница опфаќа простор од околу 6700 метри квадратни со капацитет од 104 кревети и исто толков капацитет за сместување на родител како придружба на детето, нешто што досега го немаше. После 50 години од изградбата, комплетно ја реновиравме поликлиниката во Букурешт. Само да потсетам дека во периодот пред 2014 година ги изградивме и пуштивме во употреба и новата клиника за гинекологија, болницата во Есеново, комплетно реконструиравме детската клиника, градската општа болница 8 септември, болницата во Охрид. Ова се капитални дела кои што се во функција на македонските пациенти. Покрај здравствената инфраструктура,
континуирано вложувавме и во набавка на нова најсовремена медицинска опрема, со што се подигнува квалитетот на здравствените услуги низ државата. Само од 2014 година до денес во нова опрема се инвестирани нешто над 15 милиони евра. Значително поквалитетни и подостапни здравствени услуги за граѓаните на целата држава се овозможи со набавка на нова медицинска опрема која се состои од апарати за компјутерска томографија, мамографија, дигитални ренген апарати, ехо апарати, гинеколошки 4D ехо апарати, магнетна резонанца, дензитометрија, ангиографија и така натаму. Како една од покрупните реформи во здравствениот систем, го воведовме и успешно функционира Националниот систем за електронски евиденции во здравството мој термин, кој што представува најголем централизиран и целосен онлайн систем во државата и во регионот. Важно е се нагласи дека мој термин прерасна во многу повеќе од систем за закажување прегледи. Мој термин е централизиран онлайн систем кој овозможува во реално време добивање на податоци за пациентите, докторите, здравствените услуги кои се исклучително значени за градење на здравствената политика во државата. Во таа насока, минатата година формиравме управата за електронско здравство како посебен орган во состав на Министерството за здравство. За релативно краток период мој термин стана еден од најпознатите брендови во Македонија, имајќи предвид дека над 80% од граѓаните во Македонија на релевантните испитувања на јавно мислење изразиле силна подршка и задоволство од функционирањето на овој систем. Сигурен сум дека веќе нема човек во Македонија кој лично или преку негов близок не го почувствувал или не го користел овој систем и бенефитите од него. Почитувани, покрив инфраструктурата и опремата, трет носечки столб на квалитетен здравствен систем е и едукација на медицинскиот персонал. Со проектот за едукација на медицински кадар во реномирани медицински центри во странство, овозможивме за прв пат на трошок на државата, организирано, докторите и останатиот кадар во Македонија, да се едуцираат во врвни установи во САД, Европа, Австралија, Кина, многу други земји. Од почетокот на проектот, над 2200 здравствени работници се пратени едукација во странство, од кои 800 доктори и 200 медицински сестри само во последната 2015 година. Дополнително, како уште една исклучително значена мерка, сакам да ја истакнам набавката на терапија за ретки болести на товар на државата, со што системски се решава проблемот на овие лица. Ова е голем чекор напред на владата на Република Македонија, имајќи предвид дека предходно со програмата на Министерството се извојуваа финансиски средства за само три лица, чија терапија беше прилично скапа, а одреден дел од лицата набавуваа терапија од странство самостојно или пак воопшто не земаа терапија. И тоа сериозно го загрозуваше животот на оваа категорија на болни. Замислете само колку бил тежок животот на овие лица и на нивните семејства. Исто така, Фондот за здравствено осигурување воведе инвитро постапка за товар на фондот, проширено право за второ, трето и четврто дете, укината партиципација за постапката. Со ова е заокружен целосниот процес за бесплатно инвитро до четврто дете, до трет неуспешен обид со нула денари трошок. Фондот за здравствено осигурување воведе 15 нови електронски услуги. Со истите фондот над 90% од услугите ги направи достапни и по електронски пат и остварување на правата од здравствено осигурување по електронски пат. Електронското работење од својата канцеларија е наменето за компаниите и лекарите, а за осигурениците е овозможено поднесување на документи и остварување на правото од својот дом преку компјутер. Исто така, ја зголемивме капитацијата на матичните лекари и матичните стоматолози. Стоматолозите од 1 јануари добија зголемување од 14%, односно капитацијата се зголеми од 35 на 40 денари. Матичните лекари од 1 јули ќе добијат покачување на бодот од 10%, и тоа за 5 денари, односно од 50 на 55 денари. Зголемувањето на средствата опфаќа околу 2800 матични лекари и стоматолози. Покрај овие проекти, за одбележување и воведување на поливалентните вакцини, бесплатните прегледи за трудници, бесплатниот мамографски скрининг, овозможување на сурогат мајчинство во Република Македонија, легализација на канабисот за медицински цели, овозможување на кофинансирани приватни специализации и плата за тие приватни специализанти кои ќе бидат примени на кофинансирана специализација, зголемување на платите на лекарите, враќањето на над 200 лекари специјалисти од приватно во јавно здравство, воведување на правила за хоспитална култура и заштита на пациентите и нивните права, намалување на цените на лековите, бројни реформи на здравствениот систем преку измените на Законот за здравствена заштита, системско решение преку воведување на гарантиран договор со фондот и кофинансирана специализација по гинекологија и педиатрија за матичните гинеколози и педиатри како дефицитарен кадар, признавање на високото образование на сестрите, враќањето на сестрите од приватно во јавно здравство,
особено оние кои поради смрт или пензија на матичниот текар останале без работа. Трансформација на работниот однос на над 2000 волонтери. Намалување на донечката смртност за околу 30% во однос на смртноста што ни остави нашите политички противници. Набуваме најнова и најсовремена медицинска опрема за дополнително намалување на донечката смртност. Сериозно зголемување на бројот на државни специализации и уште многу други проекти и мерки кои што може да ги прочитате во отчетот. Почитувани присутни, ова се дела. Ова се решени проблеми. Сите овие проблеми постоеле во македонското здравство, а денес се решени. Знам, постојат и денес нови, а некој од нив, како денничката смртност, бараат уште многу работа и време. Затоа, кога ќе не цените нас, кога ќе ги оценувате политичарите, оценувајте ги не врз основа на она што го зборуваат или она што го ветуваат, туку врз основа на она што го постигнале. Овој отчет и овие дела се нашата гаранција дека ќе го реализираме тоа што ќе го ветиме.